Албанскиот премиер Еди Рама во ексклузивно интервју за познатиот германски вестник Билд ги обвинува шефовите на државите членки на Европската унија за блокирање на пристапот на неговата земја и на Северна Македонија. Европската унија ги прекрши ветувањата и води до раздор меѓу народите на Балканот со политички цинизам. Како во чекајки го годовели Рама во ексклузивниот напис под наслов само се зборува, но ништо не се случува.